10 lica od štip kradale sušele. Vo izminatite nekoliko meseci tije se odgovorni za 6 dela teška kražba, jedna teška kražba vo obit i 3 kražbi. Prijavenite vo periodot od maj do septември годинава со намера за себе да прибават противправна имотна корист на подрачјето на полициската станица Штип, влегувале со помош на подесен алат и предмет во куќи, станови, дуќани и патнички моторни возила, од каде одзеле различни мобилни телефони, банкарски картички, различни алати и парични средства, со што причиниле материјална штета во износ од 212.790 денари. Денес полицијата на нив им стави лисици на рацете и тие се со кривични пријави за она што го правеле. Сепак дело од она што овие десетмина го украле никаде го нема, па за одштета оние на кои им е влезено по дома ќе треба да поднесат приватна тужба.